Локалната самоуправа ги бара предлозите и сугестиите на граѓаните за конечните предлог програми за работата на општината во сите области. За таа цел попладнева во салата на општина Велески се одржат јавните расправи по однос на сите 13 програми. Надлежните секоја година ги организираат јавните расправи по донесувањето на нацрт програмите од страна на Советот на општина Велес. Да напоменам, ние имавме предходно испратен јавен повик, по кој веќе има стигнато десетици предлози за програми од разни програми од сите 13 области, кои што се доставени до службите. Службите врз основа на тие нивни барања, деловни се вкалкулирани во следната предлог програма, односно во нацрт програмата, меѓутоа за сето сакаме да поразговараме уште еднаш на најтранспарентен начин на следната јавна презентација. Предлозите кои ќе ги презентираат присутните на самите јавни расправи ќе бидат разгледани од страна на стручните служби. Оние кои ќе бидат неиздржани во насока на збогатување на активностите од соодветната предлог програма, ќе бидат земени во предвид и вметнати во истата, а ќе се реализираат следната година. Според Чадиев, со одржувањето на јавните расправи, општината го задржува принципот на транспарентно и отчетно работење. Досегашните искуства покажуваат дека на јавните расправи често пати произлегувале добри предлози. Очекуваме и оваа година така да биде, од кои тие добри предлози дел би се прифатил сега, дел би останал може би и за идната година, или по завршувањето и исцрпувањето на програмите и за ревалансот кој би се следил во текот на традиционално, нели, во идната година. Во секој случај, транспарентноста на Општина Велес продолжува на највисоко ниво, онака како што инвертивме на нашите сограѓани. Постапуваме максимално транспарентно, се со една единствена цел да ја вклучиме целокупната наша заедница во донесувањето и решањето на проблемите и програмите донесувањето на Општина Велес. Јавните расправи по сите 13 нацрт програми ќе се одржат денеска, почнувајќи од 17 часот и 30 минути во големата сала на Општина Велес.